И за крај две убави вести. Агенцијата за цивилно воздухопловство стана полноправна членка на Европските здружени воздухопловни власти, а маркетинг агенцијата New Moment освои сребро на меѓународниот надпревар за рекламата Калуѓерки за Космофон. Во конкуренција за ова награда беа повеќе од 5500 решенија од 47 земји во светот. На тимот на New Moment пак златото му избега за само 0,2 бода.